tak, za ова убава кампања, но и промоција, тоа е презентација на извештајот на Мигеќи, разговараме со Јана Зенговска. Добар ден за вас, благодарам за учеството на информативниот блок на телевизија Нова. Па е, моето прво прашање, која е целта на оваа кампања, а воедно беше и презентиран извештајот на СОС линиите. Па што покажуваат податоците? Така, 17 мај е меѓународен ден на СОС линиите и СОС телефонот на првата диска амбасада Мигеќи е дел од Европски чел Телком Интернешнл. Кампањата оваа година е правото да биде слушно, со тоа сакаме да кажеме дека секое дете има право да биде слушното, да каже кои се неговите потреби, при тоа да се чувствува безбедно, сигурно и своето прашање да го пати или до родителите, или до институциите, воспитно-образовните, било кој што му верува возрасен. Податоците од ЕСЕС телефонот кажуваат дека трендот на прекршување на правата на децата продолжува во насока од 50 деца потенцијални жртви во периодот за кој што известуваме ноември 2016, мај 2017, 27 е прекршено нивното право во текот на бракоразводни постапки, поточно е прекршено правото на платење алиментација, правото на видување со родителот со кој што не живе, или пак вршење на притисок по било која основ да се види со родител со кој што не сака детето во дадениот момент да оствари контакт од било која причина. Семейното насилство исто така е значајно, кое што се повторува како тренд, војна децата се жртви не само на физичко, туку на психолошко насилство и негрижа и занемарување на деда, кое што не грижат и занемарувањето, исто форма на злоупотреба, кое што е малце поиндиректна, бидејќи под истата подразбира заборавање, немање комуникација со детето, не водење сметка за основните негови потреби, не само физички или биолошки, туку и психолошки потреби. Од нашите препораки е дека децата мора и возрастните да функционираат во еден систем во кој што е потребно првенствено да му веруваат, дека институциите мора да ги спроведуваат донесените протоколи од страна на владата и сите заеднички да работиме во насока на најдобар интерес на детето, без тоа да се сметаме дали сме приоритетни ние како граѓанска организација или државните институции. Тие се тие кои што носат одговорност, но меѓутоа не можеме да ги исклучиме од одговорност родителите, кој што се еден најважен фактор, туку ние да бидеме само коректори. Затоа во самите изјави апелиравме за одговорното родителство, одговорноста која што имаат родителите во насока на гледање на своите деца, приметување на нивните потреби, задоволување на потребите пред се од комуникацијски аспект и приметивме дека на децата и на граѓаните им е потребно директно советување, не само по телефон, не само преку имејл или социјалните мрежи во случај кај нас Facebook, туку тие сакаат да добијат директна психолошка помош и поддршка, во некој случај психотерапевтска, и затоа во функција ставено советовалиштето во првата детска амбасада во светот Мигеќи, кое што можат да се јават и да закажат средба, на која што јас и колегите што сме психолози по професија ќе разговараме со нив за да го подобриме, да го подобриме нивниот начин на живот и сакаме да ставиме акцент на важноста на менталното здравје, затоа што сметаме дека е нешто кое што е занемарено во целокупното живење и во стресен начин на живот кој што го живееме сите. Така, моето второ прашање би било дали има потреба и всушност колку има потреба од подобрување на детските права? Секогаш има потреба од подобрување на детските права. Ние не можеме да кажеме дека како што функционира и со телефонот или првата детска амбасада во светот на 25 години, дека нема подобрување. Има подобрување, има отвореност, меѓутоа, во однос на клучни прашања, може би требало да се устори некоја поголема соработка на заедничка размена и реферирање на врските кои што ги имаме како граѓански организации и државните институции за да работиме во насока на најдобар интерес на децата. Значи, ние се уште, за жал, во Република Македонија имаме деца без идентитет, деца фантоми, имаме деца кои што употребуваат дрога, а тие немаат центри за ресоциализација и рехабилитација, и тоа е навистина голем проблем. Имаме деца кои што се исклучени од реден образовен процес, имаме деца со ретки заболувања кои што навремено не примаат терапија. Тоа се начини на социјална и здравствена заштита која што треба да иде во насока на добар третман и превенција.
тоа е едноставно прекршување на права на детето, ако детето не има да добие лек, што би зборувале понатака. Загрозено му е правото на живот. Така, еден апел за крај на порака. Така, прво единствено апелирам до родителите, дека треба да бидат отворени, да ги сослушаат своите деца, доколку видат дека имаат некаков проблем или потешкоти во справување со било какви животни одлуки, дека можат да се обратат или до институциите, или до нас како прва детска амбасада во светот Мејаше, а воедно овој пат апелот го пратувам до воспитно-образовните институции, училиштата и градинките. Тие се одговорни. Наставник и воспитувач е одговорна професија и местото за превенција почнува од училиштата.